I'm here. Okay. How many time we start? In 1 minute. Okay. You want to drink something? No, it's okay. Coca-Cola. It's okay? Okay. Почитувани колеги, почитувани новинари, здраво на сите. Добро дојдовте во овие официјална пресконференција пред нашиот втор настап во Европското првенство. Тука со нас се селекторот Игор Ангеловски и играчот Стефан Ристовски. Welcome to everybody here in this press conference. We are here with our head coach, Mr. Igor Angelovski, and our football player, Stefan Ristovski. So please, raise your hand, ask for your question, and we can continue. We have here Vlado Veljanovski. Okay. Branko Ilijevski, poveli. Бранко, или има некој друго прашање, пошто имаш очигледно проблеми со микрофонот? Значи, Никола Богоевски. Поели, Никола? Не се слуша. Не, одеш. Прашањето? Очигледно не се слушаме со Никола. Никола Ѓуровски. Some problem here because they can't ask the question. Ете го, Бранко. Окей. Поели, Владо. Здраво, добар ден, овде Владо Велјановски од Холандска национална телевизија. Здраво, селекторе. Да. Може кратко три прашања. Секако, затоа сме тука. Да. Да, да. Која е најважната лекција после на преварот од Австрија? Па најважната лекција. Најважната лекција е повторно да веруваме дека имаме квалитет, затоа што тоа го покажавме на одредени делови од мечот. До 80 минута бевме равноправен противник кој сакаше да го добие над преворот, затоа што не игравме бункер, не игравме калкулански, игравме она што и ја красеше Македонија, сакавме да го постигнеме тој втор гол, имавме една изразита шанса и две полушанси преку Николов и Елмас, кога се кршеше резултатот, за наша жал не успеавме да го постигнеме тој втор гол и по една деконцентрација, нели, по еден, мораме да кажеме, и одличен центаршут на Алаба, австрийците го постигна тој втор клучен гол. Така да, ова Европско првенство, мораме да останеме сконцентрирани сите до последниот свиреш на судијата, затоа што играме против противници кои се од највисок ранг и само така можеме да стигнеме до позитивен резултат на следниот надпревар со Украина. За актуалностите, кое мислење имате за суспензијата од Арнаутович? Не би коментирал, тоа е во доменот на УЕФА и фудбалерот, тој е фудбалер на австрийската репрезентација и едноставно немам право да коментирам.
А дали имаше ова тема некој ефект во вашиот тим? Не, зашто да има? Ние не бевме тие кои направија нешто. Тие што направиле, УЕФА мислеше дека треба да санкционира и тоа е веќе завршена приказна. Благодарам, Владо. Благодарам. Бранко Илиевски. Практично губење на шансите за пласман во следната рунда. Колку тимот е подготвен да одговори на овој предизвик и што е она што би го издвоиле од тимот на Украина како квалитет или неквалитет? Благодарам. Па добро, не го слушнавме целосно прашањето, но нели во делот за задржување на шансите, ние дојдовме на Европско првенство со цел нели да се бориме за пласман на во нели втората фаза и таа цел се уште стои, се уште е пред нас затоа што имаме надпревар со конкурент кој има исто како нас нели нула бодови и така да едно своевидно финале затоа што победникот од овој надпревар ќе ги изголеми шансите за пласман во тоа осмини финале. Ние не чувствуваме некој поголем притисок затоа што Украина е репрезентацијата која доколку не успе ќе биде трагедија. Напротив, ние сме максимално мотивирани и влегуваме на тој натпревар со целосен респект кон репрезентацијата на Украина и да го задржиме она што беше позитивно против Австрија, нормално она што се појави како слабост да го искоригираме и да пробаме да бидеме на максимално ниво за тој натпревар. Украинците се една квалитетна репрезентација, впрочем тоа го потврди и надпреварот со Холандија, каде што од 2-0 се вратија на 2-2, на крај го загубија тој надпревар. Имаат навистина одлични поединци како Јермоленко, Малиновски, Зинченко, кои се дел од клубската елита, настапуваат за големи клубови, но и ние имаме одлични фудбалери кои многу пати до сега покажавме дека можеме да се носиме против секого. Браво, Трупо. Немаш друго прашање? Да, благодарам. Фала. Не. Погледате за други прашања. Мартин Танасковски. Мартин, провери го микрофонот. Извини, одиме со Никола Джуровски. Никола, повели? Нема конекција и за Никола. Повелите со други прашања. Се извинуваме, значи ако имате добро Бранко тука. Поели Бранко? Ја проблем биде конекшн. Што не ми Can our player speak for the game? Because nobody is asking here. I will ask him. Бранко, повели, ако имаш конекција? Ако се слушаме. Да, ако повели. Се слушаме. Повели. Еве за Стефан Ристовски, бидејќи е тука на пресконференцијата. Поздрав од сите нас колегите.
Стефан, каква е атмосферата во репрезентацијата, бидејќи го загубивме првиот меч со Австрија, следува клучен надпревар со Украина, да се биде или не. Можеме ли да стигнеме до победа и што вие би издвоиле пред мечот со Украина, што ќе биде клучно за евентуален наш успех против оваа квалитетна селекција? Благодарам. Па добро, ние сме професионалци, сигурно не смееме да дозволиме никакво рушење на атмосферата. Ова е големо надпреварување, прв пат се соочуваме со овакво големо надпреварување и немаш време да таговаш ни да се радуваш. Едноставно, професионализмот е тоа, пред нас се наоѓаат уште два надпревари. На првиот надпревар изгубивме, идеме далје, не чека изузетно цврст надпревар, од кој сигурно треба да ги извлечеме добрите ствари од првиот надпревар, така да клучна ствар, не можам да извојам ништо клучна ствар. На ова надпреварување се сите најдобри селекции, сите сакаат кроз тие 90 минути да играат фудбал и да победат, така и ние. Ние не сме една селекција која дојде тука како туристи да ги одрадиме, него Македонија има огромен квалитет и мислам дека тоа го покажавме на првиот надпревар, така мислам дека ќе го покажаме со утрешниот, со добри два блока и со одлични контри можеме да доеме до трите бода. Други прашања? Додека чекаме некој друг да се вклучи, имаме едно прашање од Зоран Поповски за Стефан Ристовски. Прашањето е која е разликата меѓу Австрија и Украина во стилот на играта и кој меч е потежок според вас? Па тоа ќе го можам да кажам после утакмицата со Украина. Со Австрија можам со Австрија имавме доста анализи, на крај искочија со петорица од брамбени играчи од кои Јалабе беше у таа линија, сварно бевме изненадени, така да мораш да си спремен на све во денешниот фудбал. Ние се спремаме за тие две формации нивни кои ги практикуваат, така да Австрија како Австрија има одлични индивидуални играчи кои играат фудбалот од самиот почеток на голман, така да и украинската репрезентација го поседува тој посет на топка и како што напоменав, треба да бидеме опрезни, да застанеме одлични два блока и да ги искажеме нашиот квалитет што го поседуваме. Поелете други прашања? Okay, if there are not other questions, we want to thank you everybody for attending this press conference where we have one question. Poeli? Okay, we finished. Thank you for attending this press conference. Ви се заблагодаруваме што бевте на оваа прес конференција. Има прашање. Мартин доле. You can give answer? Yes. Okay, please, but we don't know how it's... Martin Tanaskovski, прашањето е... Настапуваше како десен стопер, дали таа позиција ти одговара повеќе од стандарна Бековска? И за селекторот, после од кој ќе одговори? Настапуваше како десен што дали таа... Па видете, која се работи за националниот дрес, сварно не гледам на тој начин на која позиција играм. Буквално сум професионалец и сконцентриран на било која позиција која селекторот мисли дека треба да играм. Така да, ја мислам дека се потрудив, ете да дадам максимум и на таа позиција и нема никаков проблем. Битно да екипата функционира како што треба да функционира, тоа е пред се предност. Добро. Прашање дали може да се промени во формација? Тоа во овој момент јас не би можел да го кажам.
бидејќи официјалниот тренинг е пред нас и за тоа ќе одлучиме после завршувањето на, на официјалниот тренинг. Okay. Now really the press conference is finished. Ви благодариме за вниманието, се гледа.